Почитувани гледачи, добро вечер. Ги започнуваме регионалните вести. Шестчлено семејство Тетово остана на улица откако синоќа целосно им изгоре нивниот дом лоциран на улицата Никола Тесла. Се предпоставува дека пожарот избувнал поради неисправна електрична инсталација. Пожарот избувнал синоќа околу 20 часот и 30 минути. Први го забележале соседите на шестчленото семејство кои веднаш интервенирале во гасењето. Во меѓувреме била повикана Тетовската противпожарна единица која целосно го локализирала пожарот. Кај нас у пожарна пријавија дека се појавил пожар у еден објект, значи куќа на улица Никола Тесла број 43. Од наша страна одма е излезена со 3 противпожарни возила и 7 пожарникари. Стигнато на лице место, значи и одма е интервенирано, знаејќи дека внатре у тоа време имало и луѓе, интервенирано е, луѓето са евакуирани од куќата и почнало да се става, пламените јазици да се стават под наша, биле многу брзо ставени под наша контрола, да не се прошират низ другите објекти, бидејќи куќата е таква што залепени една за друга са куќите тука у таа населба. Шестчленото семејство ноќе ја помина кај нивни роднини. Велат дека нивниот дом не е веќе за живење. Бараат помош од институциите за реконструкција на куќата. Им се заблагодарувам прво на овие луѓе што доделе на време. Штетата е преголема. Фала Богу, луѓето што биле, фамилијата, добри са. Помогле комшиите тука, излегле надвор. Што се однесува до штетата е стварно голема. Сега немате услови за живење? Како услови немам. Сега за сега сум кај сестра ми. За натаму барам помош од институциите. Колку може да се помогне. Според првичните информации, причина за пожарот е неисправна електрична инсталација. 27 активни мерки за вработување предвидува оперативниот план за 2016 година на Агенцијата за вработување на Република Македонија. Поволностите беа представени на денешната средба на првиот човек од агенцијата со работодавачите и невработените во Тетово. Во 2016 година невработените и работодавачите имаат на располагање над 27 активни мерки за вработување, предвидени со оперативниот план за 2016 година на Агенцијата за вработување на Република Македонија. Идната година агенцијата ќе понуди комбинација на мерки со кои ќе бидат опатени 6 стари занаети, со кои ќе следува обука и финанси од 3000 евра за отпочнување бизнес. Достапна ќе биде и староновата мерка за мобилност на работната сила, со која се доделуваат 92.000 динари по лице. Поволностите и новите онлайн алатки беа представени на денешната средба на првиот човек од агенцијата со работодавачите и невработените во Тетово. Јас се надам и нека денешниот ден во Тетово, како и секогаш, работодавачите ќе дадат нека добра идеја со која што ние обвезно ги имплементираме во оперативниот план, со тоа што така ја одиме напред со агенцијата и ќе представиме неколку нови алатки кои што ги имаме онлайн веќе поставено за работодавачите да може да ги користат нормални невработените лица во делот на е-препораки, во делот на дозволи за лица кои што доаѓаат од странство да работат во Република Македонија, а и можност од први да аплицираат работодавачите онлайн за сите активни мерки кои што ќе ги најдат. Оперативниот план за 2016 веќе е донесен, ние почнуваме веднаш со први, бидејќи сакаме што е можно повеќе побрзо да ги представиме мерките на пазарот на труд. Нормално проектот Македонија вработува продолжува до 26 април како што е и во законската регулатива. Јас се надевам дека доколку постои понатака интерес, ние ќе направиме некое дополнување на самата мерка, но некоја друга верзија. Па претежно се старите мерки со тоа што направивме неколку комбинации на мерки со тоа што ги офативме старите занаети. Занаетите кои што може би се веќе неизумирани и направивме микротаргет, значи не низ цела Република Македонија, туку по градови, со тоа што офативме 6 стари занаети во кои што пред се прво ќе дадеме обука за стариот занает на лицето, а потоа ќе му дадеме и финансија од 3000 евра да отпочне својот бизнес, односно ако е, иако е стар занает во кој што е финансиски одржлив и можно да тој обстанок на тој бизнес, ние ќе му дадеме дополнителни средства за тоа лице. Значи, од година на година ние ги примаме информациите од граѓаните, од луѓето и ги представуваме оперативниот план за вработување. Нормално е една стара нова мерка, а тоа е мерката за мобилност на работна сила, во која што
ќе се обидеме за да ги пополниме дефицитите на работна сила во оние краишта во Република Македонија, освен Скопје кој што е исклучено од комплетно, значи од работодавачите да учествуваат, само може да учествуваат надвор од Скопје. Каде што ќе дадеме некаде 92.000 денари по лице, значи 12.000 денари за работодавач, мотивација да работи лице од друг град над 40 км, а воедно за лица да ќе му дадеме 80.000 денари да ги скористи во вид на за транспортна трошоци или пак за взимање на објект под кирија кој што ќе биде сместен додека работи првата година кај работодавачот. Значи додека се створи на доверба меѓу работодавачот и работникот. Друга новина е во тоа што буквално сите мерки имаме некои адаптации кои што беа, значи со критики од страна на работените лица. Значи затоа сите оние критики кои што веам ги примаме, ги апсорбираме, гледаме каде што може да се помогне и одиме понатака. Преку низа мерки невработеноста во Македонија се намалува, со што само преку проектот Македонија вработува, кој започна кон крајот на април, се вработени над 10.700 лица и дополнително секоја година со активните мерки се опфатени околу 4 до 5.000 луѓе. Мерките имаат поволен резултат и во Центарот за вработување во Тетово. Главната цел на Центарот за вработување Тетово е да изработиме квалитетно профилирање, за да може правовремено на работодавците да им одговориме со барањето, односно профилот кој што го бараат, правовремено од наша страна да биде одговорено. Соодветно, согласно оперативниот план, да им помогнеме, односно да ги стимулираме, тој број на вработени да го зголемат, односно квалитетни и одржливи работни места да создадат. Тоа го работиме секојдневно. Услугите на Центарот за вработување се секогаш достапни и бесплатни и ние сме отворени за соработка. Континуирано невработеноста во Центар за вработување Тетово опаднува. Во 2016 година главна задача на Агенцијата за вработување на Република Македонија ќе биде доближување на агенцијата уште повеќе до граѓаните преку почести состаноци на кои невработените и работодавачите ќе се запознаат со активните мерки на агенцијата. Новите рокови за легализирање на дивоградбите важат од денес. Барањата за легализација може да се поднесуваат до 31 март наредната година, а геодетските елаборати до 31 декември 2016 година. Измените од гостивар ги промовираше председателот на Комисијата за транспорт и врски Реджаил Исмеили. Од денес стапуваат на сила измените во Законот за легализација на дивоградби кои беа усвоени од Собранието на Македонија пред две недели. Председателот на Комисијата за транспорт и врски Реджаил Исмаили го одбра гостивар како место од каде што ги промовираше новините во Законот. Измените предвидуваат продолжување на рокот за комплетирање на документите со геодетски елаборати до крајот на 2016 година. Рокот пак за поднесување на барања за легализација се пролонгира до следниот март. Пролонгираме рокот за доставување на градежните елаборати на сите тие што поднесувале барање во 2011 за легализирање на тие објекти, бидејќи времето истекуваше, односно истекува на 31.12.2015. Со новите измени на законот, на сите тие што поднесувале барање за легализација на објектите, бесправно изградените објекти, го пролонгираме тој рок и тоа ќе важи до 31.12.2016. Нова измена, исто така на овај закон е, сите тие што не во тој временски период не успеале или не беа дома да поднесуваат барање за легализација на овие објекти, им даваме еден рок од кој важи од денеска до 31 март 2016. Продолжувањето на роковите, како што рече Исмаили, било иницирано од локалните самоуправи за да им дадат уште една шанса на граѓаните. Во Општина Гостивар, над половината од поднесените барања за легализирање не се комплетирани со елаборати. Имате поднесено во нашата Општина близу 8.000 барање, до сега ми имаме решено 3.301 предмет, што се легализирано и лично ја ги имам предадено на секој граѓанин. Сите беа задоволни, никој нема приметба према администрацијата и секторот во урбанизм. Во процедура се 1743 и треба да прават елаборат 4774.
На ниво на Македонија во првичниот рок биле поднесени вкупно 360.000 барања за легализирање на диво изградени објекти. Предпоставките на надлежните се дека барања треба да се достават за уште 40.000 дивоградби. 22-годишен син од Джепчиште извршил семено насилство врз родителите, а потоа заминал со нивната заштеда. Полицијата при акцијска контрола во угостителски објект во Тетовско затекнала двајца странски државјани кои го злоупотребиле туристичкиот престој во државава. 47-годишен жител од Тетовското село Джепчиште вчера вечер пријавил семејно насилство што дента околу 16 часот и 30 минути го извршил неговиот 22-годишен син. Како што соопшти СВР Тетово, покусата вербална расправија со татко му, синот извадил пиштол, го вперил кон него и почнал да му се заканува, а потоа физички ги нападнал родителите, удирајќи ги со тупаници по главите и телата. Во меѓувреме се вмешал другиот син, односно братот на насилникот, и го спречил да продолжи со физичкото малтретирање на родителите, пошто насилникот веднаш го напуштил домот. Нападнатите родители набрзо утврдиле дека пред да замине синот од фиока одзел поголема сума евра и денари, го пријавиле насилството и побарале кривичен прогон, се преземаат мерки и активности за пронаоѓање на насилникот и за целосно расчистување на случајот. Од полицискиот билтен и информацијата за фатени двајца странски државјани кои го злоупотребиле туристичкиот престој во државава. Полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово вчера од 1 до 2 часот извршиле акцијска контрола во угостителски објект без фирма лоциран на регионалниот пат Тетово-Јажинце, собственост на 41-годишен жител на Слатино. При контролата во објектот затекнати се една државјанка од Република Албанија, две женски лица од нашата земја и машко лице музичар од Косово, албанската државјанка од Скадар која била ангажирана како пејачка и косовскиот музичар од Урошевац поради злоупотреба на туристичкиот престој, приведени се и задржани во сектор за внатрешни работи Тетово, а потоа се предадени во одсекот за прекограничен криминал, миграција и странци и реадмисија. Попладнето двајцата странски државјани депортирани се во нивните матични земји. Поради зголемениот број на возила со доаѓањето во Полошко на времено вработените во странство, секторот за внатрешни работи Тетово апелира за почитување на сообраќајните правила. Исто така подсетува дека пукањето од огнено оружје или употребата на петарди е казниво со закон. Деновиве на поширокото полошко подрачје поради доаѓањето на времено вработените во странство, кое оваа идната недела уште повеќе ќе се интензивира, значително зголемен е бројот на моторни возила, констатираат од СВР Тетово. Затоа, како што се наведува во нивното соопштение до медиумите, на возачите им се советува докрај да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, да не седнуваат зад волан под дејство на алкохол, да ја прилагодат брзината според условите на патот и задолжително да поседуваат зимска опрема, особено ако патуваат кон Попова Шапка, Стража и Маврово. Собствениците на возила, ако тоа не е необходно, да го редуцираат нивното користење во централните градски подрачја на гостивари Тетово и да се придржуваат кон воведеното зонско паркирање, односно да не ги оставаат возилата каде ќе стигнат, со што најдиректно ќе придонесат за намалување на сообраќајните мешаници. Во пресрет на празниците, исто така сектор за внатрешни работи Тетово апелира до граѓаните да се воздржат од пукање со огнено оружје, купување и употреба на петарди и различни видови пиротехника, како и од други нарушувања на јавниот ред и мир, затоа што прекршителите неизбежно ќе се соочат со соодветни пријави и глоба, која за овој прекршок се движи од 200 до 500 евра во денарска противредност. Покрај тоа, зависно од другите околности и последици, ваквото неодговорно самоволие без исклучок ќе биде и кривично санкционирано. Нов урбан и поинаков локал опремен по светски стандарди одсега им е достапен на граѓаните од Тетово и околината. Дуо Лаунч Бар се наоѓа во трговскиот центар Палма Мол и се простира на површина од 320 метри квадратни. Дуо Лаунч Бар, кој се простира на 320 метри квадратни, е новото урбано место кое се отвори во склоп на најголемиот трговски центар во Западна Македонија, Палма Мол. Место кое по многу нешта е поразлично од многобројните кафулиња во Тетово, како по неговиот модернистички интериер, така и по неговиот концепт. Тетово од сега може да се вброи во листата на градови кои нудат одлична забава за секого. Во ново отворениот Дуо Лаунч Бар, посетителите покрај во одлична храна и пијалок ќе можат да се релаксираат играјќи на билјард масите од светски познатиот бренд Динамик во пријатна и опуштена атмосфера.
Овој лаунч бар е направен според светските стандарди и според условите кои ги заслужува еден ваков центар, и истиот има за цел да ги собере љубителите на пријатен амбиент и добра забава. Кафулињата во последните години почнаа да личат едни на други, потука дојде идејата за нашиот нов дуо лаунч бар, нешто ново, нешто поинакво, место кое му недостигаше на Тетово и граѓаните од околината. Токму поради тоа решивме да ја збогатиме содржината на нашиот трговски центар Palma Mall, токму со овој нов и урбан локал, изјави Фести Млала, собственик на дуо лаунч бар. Амбиентот кој нуди различни концепти е поделен на два дела. Во едниот дел кој е опремен со ниски маси во комбинација со камен, кој му дава дополнителна топлина на просторот, гостите ќе можат да уживаат во вкусна храна подготвена од раците на врвни мајстори, додека пак во другиот дел се наоѓа голем шанк, како и високи маси каде посетителите ќе можат да се забавуваат играјќи на билиард масите. Здружението за култура и уметност Илјо Антевски Смок традиционално и оваа година ќе приреди новогодишен концерт. Концертот на хорскиот ансамбл ќе се одржи на 23 декември во среда во Центарот за култура во Тетово. Традиционално и оваа година во пресрет на нова година Здружението за култура и уметност Илјо Антевски Смок од Тетово ќе одржи концерт на 23 декември во среда. Хорскиот ансамбл ќе овозможи вистинско музичко уживање за сите љубители на хорската музика. Традиционалниот новогодишен концерт ќе биде приреден во Центарот за култура Илјо Антевски Смок во Тетово, со почеток во 19 часот и 30 минути, а влезот ќе биде бесплатен. Концертот е поддржан од Министерството за култура на Република Македонија и од Општина Тетово. Инако од формирањето во далечната 1922 година, Сдруженијето именувано како Бинички, па преку неговото преименување во 1947 година, се до ден денес, Сдруженијето за култура и уметност Илјо Антевски Смок од Тетово се залага за зачувување и истражување на посебностите на богатото културно и уметничко наследство и негово поставување на сцена. Низ редовите на ова друштво поминале голем број генерации, кои со своите настапи и успеси во Македонија и надвор од неа, дале голем придонет за културата и уметноста во земјава. Секторот за управување со ИПАРТ фондовите при Министерството за земјоделие во соработка со комерцијалните банки во среда во салата на Општина Тетово со почеток во 18 часот ќе одржи презентација за сите заинтересирани земјоделци. При тоа ќе се презентираат можностите и условите за користење на гарантниот фонд и можностите кои ги нуди ИПАРТ програмата. Иако лидерот на СДСМ Зоран Заев се појави во сутрочиштето за случајот Пуч, денеска е одложено на барање на специјалната јавна обвинителка Катица Јанева, која соопшти дека го презема предметот. Како што соопшти Јанева, причината за одлагањето е потребата за целосно да биде запознаена со содржините на доказите кои се доставени до судот, а кои не се содржани во обвинителскиот предмет што и бил доставен. Заев пред судот порача дека верува оти специјалното обвинителство ќе вроди надеж за враќање на вистината. Тој вели дека не бара предметот да се затвори, туку напротив, целиот предмет да се отвори до крај. Лидерот на СДСМ Заев е обвинет за насилство спрема представниците на највисоките државни органи. Тој се товари дека на средби со премиерот Никола Груевски му се заканувал со докази против него, и премиерот Груевски на пресконференција директно го обвини Заев дека со уцени и закани лидерот на СДСМ го ставил на маса барањето за техничка влада. Како што најави специјалната јавна обвинителка Катица Јанева, во текот на оваа недела ќе бидат соопштени нови информации за незината работа. Женскиот одбојкарски клуб Пирин од разлог Бугарија е победник на 39-тиот меморијален одбојкарски турнир Бранко Хаджиилјовски Чајка. Годинава на турнирот силите во одбојка ги одмерија младинските екипи на 4 одбојкарски клубови. Женскиот одбојкарски клуб Пирин од разлог Бугарија е победник на годинешниот 39-ти меморијален одбојкарски турнир Бранко Хаджиилјовски Чајка, што вчера се одржа во Тетово.
Второто место го освои екипата на одбојкарскиот клуб Љуботен од Тетово. Трето пласирана беше екипата на Партизан од Струмица, додека на четвртото место се најдоа одбојкарките на ОК Шкендија од Тетово. Во финалниот надпревар екипата на ОК Пирин ја совлада екипата на ОК Љуботен од Тетово со 2:1. Првиот сет му припадна на Љуботен со резултат од 25:17, додека вториот и третиот сет ги освои екипата на Пирин со резултат 15:25 и 15:17. Финалниот надпревар заврши со неколку пресврти и неизвестност. Два месеца учествуваме на турнира. Благодарим за поканата на Тетово. Надяваме се да върнат. Се радуваме што учествувавме на турнирот. Им благодариме на поканата на организаторите. Се надеваме на возвратна посета во Разлог и таа соработка меѓу градовите да продолжи во иднина. Одбојкарскиот клуб Пирин од Разлог започнува со надпревари во март и сега се уште сме во еден период на подготовки. Инаку јас ја водам и екипата на сениорки на екипата на Разлог и тие се поактивни, но сега започнуваат и помладите да играат и многу се радувам што надпреварите на овој турнир ги започнавме со потешкоти, но завршивме со успех. Квалитетот на екипите учеснички на турнирот беше на солидно ниво, сметаат од одбојкарскиот клуб Љуботен. 39-тиот меморијален одбојкарски турнир Бранко Илјовски Чајка покажа дека за организација Тетово е еден од градовите кај што секогаш еве по 39-ти пат организацијата на едно високо ниво, а квалитетот на екипите младински беше стварно на исто повисок квалитет. Посебно покажа и надпреварот во финалето кога игра екипата на Љуботен од Тетово и Пирин од Народна Република Болгарија. Мислам дека до последниот поен не се знаеше кој ќе биде победникот и во успешна една изворедна бравурозна игра од бојкарска покажаа тие млади дека се талентирани и дека ќе имаме нов подмладок кој ќе утре не представува и понатака како добри екипи од Тетово. Надпреварите меѓу ОК Љуботен и Шкендија завршија со победа на одбојкарскиот клуб Љуботен и резултат од 2:0. Со 2:0 заврши надпреварот меѓу Партизан и Шкендија, додека екипата на Пирин оствари победа во надпреварот со Партизан од 2:0. По завршување на надпреварувачкиот дел беа доделени медали и пехари за првите три екипи, како и поединечно за најмлада одбојкарка на Јована Богоевска од одбојкарскиот клуб Љуботен, на Емилија Манова од одбојкарскиот клуб Пирин за најдобар техничар и на Александра Јовановска од одбојкарскиот клуб Љуботен за најдобра одбојкарка. За најдобра техничарка, распределителка на турнирот е прогласена Манова. И последното поединечно признание за најдобра одбојкарка на 39-тиот турнир Одбојка Бранко Кацигански Чајка е прогласена. Јовановска Александра од екипата на Љуботен. Идејата на организаторите за годинешниот турнир беше силите во одбојка да ги одмерат младински екипи. На ме големо задоволство оваа година, на моја желба, беше овој турнир да го направиме во младински категории. Бидејќи, знаете, секоја година се трудиме нешто различно и оваа година специјално го направиме во младински категории да видиме нашите младински клубови докаде се во однос на соседството кои имаат квалитет во одбојка. И еве како што имавте и вие можност да присуствувате на навистина неизвестни надпревари до самиот крај, дури и финалниот надпревар се реши на разлика. Со тоа мене ми е посебно задоволство дека и нашата млада екипа од Љуботен од нашиот град еве може значи да имаме перспектива во одбојката и може да имаме убава квалитетна сениорска екипа да направиме.
39-тиот меморијален одбојкарски турнир Бранко Хаджилјовски Чајка е во организација на Одбојкарската федерација на Македонија и семејството Хаджилјовски, а целата манифестација е поддржана од Агенцијата за млади и спорт на Република Македонија. Скоро две третини од оние што гласаа на вчерашниот референдум во Словенија се изјаснија против истополните бракови. Од 1.700.000 гласачи на референдумот излегува 36%. Словенечкиот парламент во март годинава го редефинира бракот како заедница на двајца возрасни, а не како што предходно беше заедница на маж и жена, и им дозволи на хомосексуалните парови да можат да усвојуваат деца. Но конзервативните организации и поддржани од католичката црква инсистираа на спроведување референдум. Словенците во 2012 година на референдум се изјаснија против ваквите бракови. На вчерашните општи избори шпанските владеачки конзервативци добија најмногу места, но го загубија мнозинството во парламентот кој има 350 пратеници. Народната партија на премиерот Маријано Рахој освои 28,7%. Резултатите сугерираат дека најмалку три партии ќе бидат необходни за формирање нова влада. Одзивот на гласачите беше 72%. Етичкиот комитет на Меѓународната фудбалска федерација ФИФА денеска во Цирих ги суспендира председателот на оваа организација Сеп Блатер и председателот на Европската фудбалска унија Мишел Платини на по 8 години. Суспензијата стапува во сила веднаш, односно Блатер и Платини нема да можат да се занимаваат со никакви активности во врска со фудбалот. Тие се суспендирани поради корупција. Најмалку едно лице загинало откако автомобил удрил во пешаци на еден тротуар во Лас Вегас. Полицијата соопшти дека автомобилот почнал да вози по пешачката патека во близина на местото каде што се одржувал надпреварот за Мис Универзум, при што биле ранети 37 лица, од кои некои се наоѓаат во критична состојба. Новинските агенции јавуваат дека со автомобилот управувала жена. Во тек е истрагата за причините за овој настан. Кинеските државни медиуми јавуваат дека стотина луѓе се водат како исчезнати по лизгањето на земиште во градот Шензен. Во несреќата биле урнати десетици згради. Новинската агенција Синхуа јави дека околу 60.000 квадратни метри биле покриени со кал во висина од 6 метри. Годинава церемонијата за Мис Универзум сосема на крајот тргна во погрешна насока. Во моментот на објавување на победничката за 2015 година, водителот Стив Харви кажа погрешно име на девојката, односно наместо Мис Филипини да биде прогласена за победничка, беше прогласена Мис Колумбија. Грешката беше исправена само неколку секунди подоцна, кога сите во публиката и девојките останаа во тотален шок, откако тој се извини и ја призна грешката. Времето денес беше променливо облачно со магла по котлините. Дуваше слаб до умерен ветер од променлив правец. Утринската температура се движеше од минус 3 до 0 степени, а дневната од 2 до 10 степени. Според управата за хидрометеоролошки работи, времето утре ќе биде сончево и потопло со слаб до умерен ветер од северен правец. По одделни котлини предпладне ќе има појава на магла. Утринската температура ќе се движи од минус 6 до 3 степени, а дневната од 9 до 17 степени. И временската прогноза беше последната содржина од денешните регионални вести. Ви благодарам на вниманието и пријатно.